со работодавачите не е добра сликата. Кога би бил некој таму од страна, кога би гледал, значи сликата не е добра. Како прво и прво, многу се работи прековремено. Во почетокот, еве, фирмата да ја кажам, Вејбо открива Паланка, во почетокот, кога дојдоа работодавачите, се примија околу 700 луѓе. Сега бројката изнесува помалце од 300. Значи, секој месец не знаеш дали на први или на 15-ти ке ти има огласна табла и дали ке бидеш отпуштен да седиш дома. Со тоа што се намалува бројот на работниците, исто така се зголемува и работното време. Место да се работи до 3, ке се работи до 4 или до 5. Кога беа повеќе работници, мислам, се бараше околу 600 или 800, да кажам, со тие 700 работници. Сега со тие 300 работници се бара пак истата бројка да се излезе. Дури дневно тие работници што се сега помалце, треба да нормата им е поголема за да може да дојде до таа бројка до 600 или до 700 колку што се бара. И така и нормата на работникот е зголемена. И велат мора да ја извадиш, вие не можете до 3, па затоа морате да останете до 4 и до 5, додека не излезе бројката, нема одење дома. Сабота се работи, а неделата не е слободна. Сега понекогаш, али многу ретко да го има надоместокот на платата од прековремената работа. Значи повеќе нема. Колку ти е основата, толку. Не смеш да зборуваш за никоја политичка партија. Штом ке те видат малце, ако излежеш на некој протестен митинг или ако си симпатизер на некоја партија, значи обавезно, сега мислам дали е тоа до странските работодавачи или некои што се од тука од шефовите или некои што се од локалната самоуправа, штом ке те видат, веднаш ти прават мобинг. Значи, не смееш ни да кренеш глас, само ке работиш и толку, ништо повеќе. Твојот глас не смее да се слуша. Па се збори дека треба да биде 70%, ама не е платено тоа 70%. Значи, нешто минимално, ако бидеш цел месец, или сега во последно време, ако си повеќе време така, ако имаш здравствени причини да мораш да земеш боледување, значи не смееш да бидеш на боледување, мораш да седиш на работа, да трпиш, затоа што ако си на боледување, наредниот месец ќе добиеш отказ. Ние си го баравме правото за К15, ни рекоа дека 8,5 илјади треба да се земе К15 за секој работник, но не ни беше исплатено. Дури имаше и одраз на тоа што се побунија некои работници, дека ако не подпишат, прво ни донесоа еден лист, на господја од Скопје ни донесе еден лист, Кристина Камчева, и ги тераше работниците да се подпишат дека нема да земат надоместок, регрес за плата, нема да земат, дека се откажуваат со тоа. И работниците во прво почетокот не сака, нели, се мислеа што е, како е, зошто да се подпишат, и тогаш тие што се тука шефовите во погонот, ни рекоа, кој не подпише тоа регрес за плата, дека не сака да земе К15, дека ќе се оди дома. И тие беа приморани, и така сите подпиша, и потоа работниците почнаа да зборуваат зошто, како, што, и тие на крајот од годината, последниот ден, на 31-ви, ни во сметката пуштија по 1000 денара. И кај нас па што е во фабриката, работодавачите се странци. Кога ќе се изнервира, значи, мават со што ќе ни дојде до рака. Така мават со закачалки, со столчиња, значи, кога ќе биде добро нешто, ќе оди налогот, добро ќе оди, ќе оди. Штом нешто ќе излезе некој проблем, почнаат да мават, да викат, значи, одма станува тензична работата. Ке се седи до покасно, оваа недела ќе се работи до 5, ајде оваа недела, ајде другата недела, додека налогот не излезе, нема одмор.